Вчера се одигра вонредното 17-то коло од Првата фудбалска лига, а она што дефинитивно го одбележа е поразот за Шкендија од екипата на Академија Пандев со 0:1. Овој пораз доаѓа по низа од седум победи и две ремија, зашто Шкендија не е поразена од шестото коло во септември. Вардар славеше над победа со 3:0, а со идентичен резултат од 1:1 ремизираа Шкупи со Ренова и Македонија Ѓорче Петров со Силекс. Беласица беше поразена од Работнички со 1:2. На табелата лидер е Шкендија со 37 бодови, која сега ризикува Вардар, кој сега има 34, да има изедначен број на бодови на крајот од есенскиот дел од првенството. Трета е Академија Пандев со 29, пред Работнички со 26, Ренова со 21 и Шкупи со 20. На седмата позиција е Македонија Ѓорче Петров со 18, пред Победа и Беласица со по 17 бодови. Последен е Силекс со само 15 бодови. До крајот на есенскиот дел од првенството преостанува уште едно коло, кое ќе се одигра во недела на 2 декември.